За тази цел да повикувам господин Дамян Акимовски, кой е ръководител на сектор за радиокомуникациите на новата презентация. Благодаря, Владимир. Днеска аз ще ви го презентирам имплементацията на система за управление с радиофреквенцийски спектър, която траеше скоро цяла година. Значи, ке се потрудам с моята презентация да отговорам на следния две прашања. Защо го уведуваме система за управление с радиофреквенцийски спектър и што представува тој? Дали е тоа само пресметка на пропагација на бранови или всушност е нешто повеќе од тоа? Ова е содржината на која што ќе се задржам денеска, значи во детали прво ќе се осврнам на потребата од набавка на системот, задачите и управувањето со радиофреквенцискиот спектар кој што ги има секторот за радиокомуникација и ЦИАТА, модулите и функционалностите што се набавени, интеграцијата на системот со системот за мониторинг, основните придобивки што ги има агенцијата со имплементација на овој систем, заклучоците и планираните надградби на системот во иднина. Значи, прво знаете, сите со либерализација на телекомуникацијскиот пазар се зголеми бројот на корисници на радиофреквенции. Во радиодифузна служба, во фиксна служба и во копнено-мобилна служба. Потребно е да имаме точни и прецизни податоци во базата на издадени одобренија за користење на радиофреквенции. Необходна е техничка анализа на новите доделби, покриеността и пресметката на интерференции помеѓу различните радиокомуникацијски служби во рамките на иста служба. Исто така треба да се прави меѓународна координација на радиофреквенциите, а за конкретно за DVB-T дури е и невозможно без употреба на софтверско решение да се прави некакво планирање и пресметка на интерференции. Поради сите овие фактори, значи, необходно беше да агенцијата набави некаков софтвер за планирање и управување на радиофреквенции. Кои се задачите на агенцијата при управувањето со радиофреквенцискиот спектар? Значи, имаме централна база за управување со спектарот, процесирање, набарање и издавање на одобрение за корисниците, стратешко планирање на радиофреквенцискиот спектар, техничка анализа на радиофреквенцискиот спектар, исто така и контрола и радиомониторинг. Значи, сега на овој слайд може да ги видите во детали кои се по-прецизните задачи. Значи, при издавање на обремата, исто така агенцијата врши и издава и мислење за радиокомуникацијска опрема, дали може да се користи во Македонија или не. Исто така издаваме и сертификати за радиоматерски оператори. Се врши нотификација на сите издадени одобренија во ITU. Од стратешки аспект, значи, имаме фреквенцијски планови и канални распределби за радиофреквенциите. Од технички аспект, значи, треба да пресметуваме пропагации, интерференции, интермодулации, електромагнетна компатибилност. И од делот за радиомониторинг, значи, анализи и мерења и пријава на пречки и решавање на пречки. Значи, за да ги исполниме сите овие задачи што ги има секторот за радиокомуникации, подготвивме техничка спецификација во 2009 година, распишавме тендер на кој што се јавија двете најјаки компании за подготовка на вакви технички алатки, LS Telecom и ATDI, значи светски познати брендови, од кои што да најполна понуда согласно критериумите кои што имавме дефинирано е избран LS Telecom како најповолен понудувач. При што се е набавени, значи, следните модули. Значи, спектар план,
за фреквенцијски планови, циркулписи за планирање на радиодифузија, спектра МЦ за инженеринг на радиоспектар, спектра плюс, делот кај што административниот дел, кај што се издаваат и одобренијата и сертификатите, има централна база на податоци за управување со спектарот, спектра View модул, кој што возможува презентација на податоците од одобренијата на географска карта. И исто така интерфейс кон мониторинг системот преку алатката Monitor Plus. Се по-конкретно, значи за секоја алатка ќе кажам по неколку збора. Ако некој го интересира, може и после една пауза да презентираме тука директно преку VPN, ќе се изключиме на базата и да ги видите сите можности кои ги има софтверот. Значи, првата алатка е административната алатка Spectra Plus Admin, кај што се внесуваат барањата за издавање на одобренија и сертификати и од кај што се и печатат тие одобренија. Меѓутоа, овој систем не вклучува само технички дел, во системот се вклучени и секторот за финанси и сметководство во агенцијата, бидејќи, како што знаете сите, значи, фреквенции, постои годишен набор место за користење на фреквенции, така во системот постои и таков модул, кој што се вика Spectra Plus View, за процесирање на наместоците и евиденција за наплатата. Од техничките алатки, значи, имаме Spectra Plan, во која што алатка всушност планот за намена на радиофреквенцијски обсези на Република Македонија и планот за доделба на радиофреквенцијски обсези во Република Македонија се имплементирани во софтверска алатка. Тука се значи сите канализации кои што се користат во Македонија, исто така ги има и канализациите и намената на фреквенцијските обсези согласно ITU и согласно European Common Allocation, согласно CEPT. Техничката алатка Spectra MAC, таа ние всушност ќе користиме за анализа на радиолинковите главно, значи во фиксна служба и во копнено мобилна служба. Ќе има сите можности за пресметка на интермодулации, за пропагации и за сите технички алатки. Spectra View, алатката, значи ова првиот график горе е од Spectra Plan. Може да видите, значи графички се представени алокацијата на радиофреквенцијските обсези. Втората слика е од Spectra MAC, приказ на линковски врски заедно со покриеност на Последната слика е од Spectra View, значи алатката всушност што ќе користиме за графичко представување на податоците од системот. Monitor Plus е алатка која што ќе ни овозможува за користење, значи може на системот да се приклучи индивидуална мерна опрема, на пример еден 200 уред и со тој уред да се прават мерења. Исто така може да се приклучи и цел систем, како што подосна ќе имаме еден слайд за тоа подготвено. И е многу моќна. Алатката Cirplus BC е всушност алатка за планирање на радиодифузија. Значи тука ги имаме сите можни технологии на радиодифузија, почнувајќи исто така од TIDA, кој што уште не е воведен во Македонија, меѓутоа ние имаме софтверска алатка за да може да ги правиме сите необходни пресметки. За DVB-T имаме, имаме за TM, има за HF, за кратки бранови, средни бранови, долги бранови, значи сите можности. И последниот модул е KGIT, тоа е за обработка на картографски податоци, кои што во моментот
не го користиме бидејќи имаме набавено дигитална карта која што е уште нова и нема потреба од нејзино едитирање.